почитуван председател на комисијата, почитуван заменик министер. Со амандманот предлагаме да се обезбедат средства во висина од 38.200.000 денари за реконструкција на локалниот пат Чифли-Кумлена-Робово во општина Пекчево, Источна Македонија. Споменатиот пат е од огромно значење за жителите на овие три села. Јас неодамна имав можност да бидам присутен таму во тие села. Значи, сериозно станува збор за една катастрофална состојба во која што се наоѓа патната инфраструктура, а таму тие луѓе одат, знаете, имаат секојдневни потреби и до Пекчево, и до Берово, и за здравствени потреби, децата им одат на училиште во овие поголеми градови, бидејќи во тие села нема. Така да, од исклучително значење е изградба на овој пат. Овој пат е ветуван и од страна на Социјалдемократскиот сојуз во нивната програма. Значи, станува збор за околу 620.000 евра. Меѓутоа, еве до денеска таков проект не е реализиран од страна на градоначалникот на Пекчево, со кој што сум во комуникација. Известен сум дека постои проектна документација за овој пат и дека од страна на надлежните во владата неколку пати досега е ветувано дека пари ќе бидат пуштени, меѓутоа еве до денеска такво нешто се нема случајно и токму затоа го предлагаме овој амандман. Ценам дека доколку имаме можности, односно пари за да ги зголемуваме патните трошоци на функционерите на владата за цели 2 милиони евра во споредба со минатата година, од кои цели 170% додат само во службата за општи заеднички работи на владата, односно тоа ги подразбира и министри, заменици, државни и така натаму, кои што ќе имаат зголемени патни расходи, односно ќе добиваат одредени принадлежности, доколку има пари за расфрлање на други трансфери, некаде околу милиарда зголемување во однос на минатата година, така да ценам дека може да се изнедат едно 620.000 евра за овој пат. Јас не сакам да се повторам во однос на тоа што го кажува и претходните колеги, затоа што станува збор за еден регион кој што е исклучително сиромашен. Општината е наследена со големо задолжување, се уште е блокирана, значи со блокирана сметка. За жал, гледаме дека власта си ги фаворизира своите општини, односно општини каде што има градоначалници од Социјалдемократскиот сојуз и од ДУИ, за среќа малку, меѓутоа сепак тие добиваат приоритет, односно тие граѓани во тие општини имаат приоритет пред овие другите граѓани, што мислам дека на некој начин е дискриминирачки. Значи се постапува по партиска линија. Сиромаштијата и бедата која што постои во тој регион, цениме дека ќе биде надмината со изградба, односно со подобрување на локалната инфраструктура. Така да апелирам уште еднаш до заменикот министер, односно до Министерството, да овој амандман биде прифатен. Ви благодарам.